Извршивме реконструкција на градинката Орце Николов во Карпош 4. Заменети се прозорите, извршено е стругање и лакирање на паркетот, како и комплетно бојадисување. Во исто време треба да се постават и ролетни на самиот објект, а натаму следува и реконструкција на фасадата, односно поставување на термичка фасада, со што оваа градинка ќе може да штеди енергија, летно време за ладење, а зимно време за греење. Целокупната инвестиција локалната самоуправа ја чини досега над 3,5 милиона денари, со фасадата тоа веќе ќе отиде над 7-8 милиона денари. Ова го правиме се со цел да се штеди енергија, во исто време нашите најмлади жители од овој дел на Карпош, од Карпош 4, да стартуваат во новата учебна година во комплетно нов објект кој што е реновиран од буџетот на општина Карпош. Сакам да напоменам дека останува за реновирање уште три објекти, за кои што во Тавталиџе 1 и Тавталиџе 2, за кои што сме распишале досега два тендера, меѓутоа фирмите бараат многу повеќе пари отколку што ние со буџетот сме предвиделе, што значи дека мораме да направиме ребаланс, да го зголемиме бројот, количината на средства, за да може тие два објекти исто така да бидат реновирани, односно тие два објекта ќе бидат рушени до темел и ќе се изградат комплетно нови објекти.